Денес преку националниот рурален парламент, пораката на обединување, сакаме да ја пренесеме кон луѓето од рурална Македонија и креаторите на политиките за рурален развој со една цел, а тоа е да се овозможи подобро разбирање, подобра политика и акција за решавање на руралните прашања. Колку села има канализација? Со години се зборува. Има напредок во однос на водоснабдување, но еве во тој другиот дел колку патишта да се направени така натаму. Крушево е со 13 села, 13 населени места, каде што се соочуваат сите со канализација, водовод и патишта. Тие не прашуваат дали ќе се вработи одреден некој човек граѓанин од Крушево, туку прашуваат дали мене ќе ми го изградите патот. Дали резерварот ќе се изгради после толку ветувања празни. И тука ние се насочиме. Потенцирање на гласот на руралното население преку овие организации на едно по-високо ниво во однос на креирањето на политиките за рурален развој, програмите кои што се креираат од носителите на одлуки, и целта е на граѓанскиот сектор да биде вклучен во овие процеси. 650 испитаника, репрезентативен примерок, обавено во државата, сите региони опатени и сите велат дека, значи, две петини од испитаниците велат дека е основен проблем и селувањето во селото. Втор проблем е, како што велат, е невработеност. Ако нашите села се изселија со индустриализацијата, што рече Војо, сеја пак ќе се вратат кои ќе се финансиски подкрепат во селата. Задача број 1 е селата да се ревитализираат со инфраструктурата. If the problems are not sectoral, but they are territorial, obviously what is necessary is not only a strategy for agriculture and rural development, it's necessary a strategy for integrated rural development. And this may need, and I would like you to discuss this, may need a new institution. It could be some kind of committee or some kind of coordination body between all the ministries and all the authorities at lower level that are involved in rural development. This means, let's say, Ministry of Transport, Ministry of Health, Ministry of Education. It's not possible that the Ministry of Agriculture, Forestry and Water will solve the problems of rural areas. Предизвиците на разни краеви од нашата држава се различни, различно развиени, на различни нивоа. Многу е важно сите тие информации да стигнат до државата, до оние институции кои што ги креираат политиките, а токму предноста на граѓанските организации е тука, што ние сме меѓу луѓето и ние сме во најмалите клетки на нашата држава. To think much more seriously about what is meant by sustainable development, what is meant by sustainable use of agricultural land, of forestry, of your beautiful landscape, not only for the current generation, but to maintain them for the next generations. Ја прогласуваме својата визија и барања до владата за трансформација на руралните области во привлечно место за работа и живење со обезбедување, одржливост на животната средина, работни места, раст и подобар квалитет на животот.